Гласањето сега во овој момент тече во најнормален ред. До сега имаме 211 гласачи, од 714 точно запишани во списокот, во избирачкиот список, одзивот е доста голем за овој период. Сè е во најдобар ред, никакви проблеми. Имавме малку некои технички проблеми на самиот почеток, со УВ лампите, тоа се отстрани, заедно со Општинската изборна комисија и Државната изборна комисија, така да гласањето малце беше прекинато 15 минути, по 15 минути продолжи и сега е во најдобар ред. Дали може да се направи споредба со претходниот круг, дали е зголемена излезност? Да, може така. Во процент да ни кажете, да, колку е тоа? Сега баш не можам да се сетам од минатиот пат. Значи, е зголемена бројката, па можеби околу 10% на ниво од минатиот циклус во споредба со овој е зголемена. Излезноста е зголемена до сега.